am now leaving the floor to new president, Mr. Shuiro. So, would you like some statement or short whatever short statement? So, I have to say it was a pleasure and great honor for me to serve as a president of NALA's association for the last year, and I hope we manage to fulfill the expectation of the members and also our partners and supporters. I congratulate to the new presidency, especially to the new president, my colleague, Mayor of Skopje, to take over this function, and I'm sure according his responsibilities and experiences that he will be able to move forward the NALA's association even faster in next year, and I wish all the best to the new presidency and NALA's. Thank you. Добар ден на градот Скопје и заедницата на единици на локална самоуправа. Денеска се гостини на годишното собрание на мрежата на национални асоциации на единици на локална самоуправа, НАЛАС. Денеска во Советот на град Скопје се одржува 14-тото годишно собрание, каде што пречекуваме околу 70 делегати од 12 различни земји. По принципот на ротирачко председателство, јас како председател на ЗЕЛС го преземам председателствувањето со НАЛАС, така што очекувам дека во оваа година, имајќи предвид дека и извршната канцеларија на НАЛАС се наоѓа во Скопје, ќе можеме многу од процесите кои што се битни за асоциациите, националните асоциации, членки на НАЛАС, да ги помрднеме напред, веќе и кажав, процесите на децентрализација, фискална децентрализација, очекувам дека ќе успеам, бидејќи веќе и имав контакти, да направиме обединување на заедниците на локална самоуправа во Албанија, таму постојат две асоциации и очекувам дека после мајските избори во Република Грција ќе обезбедиме присуство, односно членство на асоциацијата на единица на локална самоуправа на Грција, така што пред нас предстои еден динамичен период. Работата во НАЛАС, работата во ЗЕЛС е за доловување на стандарди кои што ќе го олеснат работењето на градоначалниците во државата. Благодарам. Господин Шрегов, едно прашање на врот темата, што се случува со тивите депонии, дали ќе се најде некое решение за нив, бидејќи општините се уште не нашле некое решение, нели вие како град Скопје треба се залагате доколку општините не може да најдат некое решение? Обврската е на општините да ги чистат дивите депонии, не е обврска на градот, меѓутоа независно од тоа, сметам дека е обврска на секој што може да придонесе во тој процес да учествува. Градот Скопје во изминатиот период на неколку пати и неколку наврати кажав дека има расчистено на 320 диви депонии, иако тоа не била наша обврска, бидејќи императив и за мене, императив и за администрацијата, меѓутоа и за градоначалниците во скопските општини е да обезбедиме што е можно почиста околина за живење. Очекувам дека таквиот одговор на таквите активности, особено на некои по видливи места, ќе најде на добар пречек од граѓаните, меѓутоа и соодветно поведение, потоа, после расчистувањето со цел да не се создаваат нови депонии. Дали град Скопје располага со доволно капацитет на ресурси, механизација и човечки ресурси да ги менаджира и да ги расчистува депонии? Во рамките на оние технички можности кои што ги има градот, ние, како што кажа, веќе расчистивме 320 депонии. Онаму каде што планирам во текот на овој месец да започнеме, тоа е депонијата, старата депонија уште од земјотресот покрај кејот на Варда да ја расчистуваме. Воколку е потребно, ќе повикам и на градежните компании во кои што функционираат и во на територија на градот и на територија на државата, на обществена одговорност за истите помогна со механизација, со цел да заедно со Општина Карпуш, тоа место кое што е како депонија создавано од 1963 после земјотресот, конечно го затвориме како прашање.